Агенцијата за вработување се представи пред граѓаните на општина Свети Николе со своите активности и актуелни мерки според оперативниот план на владата за намалување на невработеноста во Република Македонија. Целта на агенцијата е повик до работодавците да ја посетат агенцијата и да ги разгледат мерките кои таа ги нуди. Мерки кои се поделени во повеќе групи. Овој јавен повик важи и за сите невработени лица кои спаѓаат во дадените групи. Станува збор за деца без родители, ранливите групи, односно жртви на семејно насилство, поранешни корисници на дрога, роми и така натаму. Краток опис и опфат кој се може да се пријави во агенцијата и кои можности ви ги нуди истата и на работодавците и на невработените лица ќе ви каже директорот на агенцијата на општина Свети Николе Дејан Владев. Согласно оперативниот план на владата на Република Македонија и оперативниот план кој што го изготви и го спроведува Агенцијата за вработување на Република Македонија, во овој период се излезени неколку мерки со кои ќе бидат офатени и работодавците и невработените лица. Има 5 актуелни мерки во моментот. Јас како раководител на Центар за вработување на Република Македонија ќе ги презентирам истите мерки со тоа што ги повикувам и невработените лица и работодавците да ги следат огласите и да се пријават масовно како би можеле да го решиме горливиот проблем на невработеноста во Република Македонија и во општина Свети Николе и Лозово, на чие подрачје ние работиме. Првиот јавен оглас кој што е излезен од претходната недела, а важи до 22.2.2012 година, до петок, е јавниот оглас за работодавачите и за невработените лица за вклучување во мерката практиканство како прво работно искуство до вработување. Се повикуваат сите невработени лица кои што се на возраст до 29 годишна возраст, а немаат никакво претходно засновано работно искуство, односно работен стаж, да дојдат да аплицираат на оваа мерка. Во што се состои мерката? Со апликација на работодавците ги охрабруваме да земат практиканти од редот на невработените лица и да ги практиканството као мерка трае 3 месеци, за кој период тие извршуваат практична работа и Центарот за вработување Свети Николе ги плаќа невработените лица во износ од 6200 денара месечно со вклучен персонален данок на доход и осигурување во случај на несреќа при работа и професионално заболување. Обврската на невработените лица кои што ќе се вклучат во оваа мерка практиканство кај работодавците е да обавуваат практична работа за период од 3 месеца. После поминувањето на периодот од 3 месеци, каде што тие извршуваат работата како практиканти, работодавците се должни да вработат за временски период од 6 месеци најмалку 30% од практикантите што биле на практична работа во односната фирма. Треба да земат само 30%. Например, ако некоја фирма земе 3 практиканти, има обврска да вработи барем еден практикант. Во оние случаи, например, ако земе еден практикант или 2 практиканти, обврска е да ги вработи барем еден практикант. Оваа мерка е започната од 11.2.2013 година и трае до 22.2.2013 година. Втората мерка, која што е излезена вчера, на 18.2.2012 година и трае до 1.3.2013 година, е јавен оглас до евидентираните невработени лица и работодавци во програмата обука кај познат работодавач со субвенционирање. На што се однесува оваа мерка? Со обуката ќе бидат офатени сите невработени лица, и тоа од 50 до 59 години, млади лица до 29 години со завршено со максимум средно образование, помалите етнички заедници со посебен осврт на ромите, лица корисници на социјална помош и долгорочно невработените лица. За време траењето на обуката, Агенцијата за вработување на Република Македонија ќе исплаќа парична помош во износ од 5700 денара по лице за временски период од 3 месеци на невработените лица кои што ќе бидат пратени на обуката кај работодавците, а на работодавците ќе им се
работодавците после истекот на 3 месеца колку што трае обуката имаат обврска да ги задржат лицата најмалку 50% од вклучените лица во обуката. После истекот на 3 месеци, значи овој нов оглас, значи обука со субвенционирање, значи им се исплаќа понатаму на работодавците паричен износ од 13.000 денари, што се однесува на пензиско здравствено инвалидско осигурување и исплата на минимална просечна плата на ниво на Република Македонија, значи вкупен износ од 13.000, и после истекот и на овие 3 месеци кои што ги плаќаме работодавците, тие имаат обврска да го задржат на работа работникот кој што бил на обука најмалку 12 месеци од почнувањето на оваа мерка. Значи 3 месеци, да појаснам, се плаќа по 5.700 денари без осигурување на невработените лица, а после истекот на 3 месеца следува вработување и после спроведеното вработување Агенцијата за вработување им исплаќа субвенции на работодавците за временски период од 3 месеци во паричен износ од 13.000 денари, што се однесува на пензиско, инвалидско и здравствено осигурување, како и исплата на минимална плата на ниво на Република Македонија. Значи, овој оглас трае до 1.3.2013 година. Во исто време покрај овој оглас е истакнат и огласот на веќе познатата обука за познат работодавец. Значи, таа се однесува за сите невработени лица за временски период од 3 месеци, а во обуката ќе бидат офатени невработените лица од 25 до 49 години. Секој кандидат кој што ќе биде избран и вклучен во програмата на обука е предвидена исто како и на претходната мерка парична помош во износ од 5.700 денари за работодавците кои што ќе бидат вклучени во оваа мерка и ќе земат невработени лица од редот на евиденцијата на Република Македонија, покрај тоа што и ќе им исплаќаме као агенција паричен износ од 5.700 денари на невработените лица, на работодавците ќе му се исплаќа средства за менторство и материјални трошоци месечно во износ од 4.000 денари, доколку ангажираат 1 до 3 лица, 7.400 денари, доколку ангажираат 4 до 6 лица, 13.600 денари, доколку ангажираат 7 до 10 лица, 18.000 денари за ангажирање од 11 до 15 лица, 20.600 за ангажман од 16 до 20 лица и 25.000 денари месечно за ангажирање на над 20 лица. Значи ги повикавам сите работодавци да дојдат во Центарот за вработување, да ги разгледаат овие две мерки за обука и претходната обука за практиканство, да аплицираат и со субвенции, со помош од страна на државата да вработат дел од невработените лица кои што се наоѓаат на евиденцијата на Центарот за вработување на Свети Николе. Покрај овие мерки, значи има нова мерка која е од социјален карактер. Значи ова се однесува на класичната мерка субвенционирање, со тоа што на оваа мерка што ќе објаснам е офатена исклучиво за децата без родители. Значи сите работодавци кои што ќе вработат дете без родител или деца без родители од Центарот за социјални работи, каде што знаат кои се тие лица, деца без родители, има стимул преку обезбедување на плата во висина на минимална плата утврдена согласно Законот за минимална плата на Република Македонија, и тоа 100%, значи се плаќа 100% во првите 12 месеци и 100% од износот на минималната плата и 50% од придонесите на задолжително социјално осигурување пресметани на минимална плата во следните 12 месеци, односно во втората година. Значи за интересираните работодавци може слободно да дојдат во Центарот за вработување Свети Николе. Претпоставувам дека има и хумани работодавци кои што ќе им помогнат на оваа горлива категорија на невработени лица, деца без родители. Значи во период од 2 години
комплетно ќе им бидат покриени трошоците за плата и придонеси за плата. Значи, покрај оваа мерка субвенционирање, која што се однесува исклучиво за деца без родители, последната мерка што сега ќе ја презентираме како Центар за вработување е субвенционирање на работодавци за вработување на невработените лица. Значи, тука се офатени сите други категории на невработени лица, значи од корисници на социјална парична помош, родители на со 4 и повеќе малолетни деца, лица на возраст од 30 до 49 години, возрастни лица од 50 до 59 години, млади брачни двојки со или без деца до 45 годишна возраст, корисници на паричен надоместок по основ на невработеност, долгорочно невработените лица кои што се наоѓаат на евиденција на невработени повеќе од една година, младите до 29 години, професионални војници на кои службата им престанала во арама, поранешни вработени во дејноста на енергетиката на кои работниот однос им престанал поради деловни причини. Покрај овие категории на невработени лица кои што може да учествуваат во оваа активна мерка, тука се и лица од сферата на социјалата, а тоа се жртвите на семејно насилство, бездомните лица, поранешни корисници на дрога, родители на деца на улица, самохрани родители, собирачи на пет отпадоци, роми и осудени лица по отпуштањето од казнено-поправната установа. Работодавачот кој што ќе ги вработи овие лица ќе биде субвенциониран од страна на Центарот за вработување на Република Македонија во паричен износ од 13.000 денари, во кој износ е вклучена минимална плата врз основа на систематизацијата на Република Македонија и придонеси за време период од 6 месеци со оврска после истекот на 6 месеци, додека се исплати субвенцијата од страна на државата да ги задржат на работа невработените лица уште најмалку 12 месеци. За сите работодавци кои што ќе вработат невработени лица од редот на ранливите групи, значи како што реков, жртви на семејно насилство, бездомни лица, поранешни корисници на дрога, родители на деца на улица, самохрани родители, собирачи на пет отпадоци, роми и осудени лица по отпуштање од казнената поправна установа, покрај 13.000, колку што се дава за субвенција, како што се даваше на претходната категорија, значи ќе бидат субвенционирани со бруто плата во износ од 14.000 денари месечно за едно лице и плюс по 3.000 денара месечно како партиципација за трошоците за прилагодување на лицето во работниот процес за период од првите 6 месеци. Значи, Центарот за вработување Свети Николе преку проектите на владата и на Агенцијата за Република Македонија имат цела плејада на активни мерки со кои би се решила невработеноста, со што би се помогнало и на работодавачите со известни субвенции и помош во парична помош за работодавците, за да го решиме горливиот проблем на невработеноста. Значи, сите овие мерки, освен практиканството кое што завршува до петок, до 22.2.2012 година, сите други мерки се актуелни до 1.3.2013 година.